борци, војници, питомци, старешини, драги гости. Ве повикувам со едноминутно молчење да им оддадеме почит на загинатите и починатите борци. Слава им! Млади војници, ве повикувам да ја дадете свечената обврска. Јас! Јас, војници, свечено се обврзувам! Свечено се обврзувам! Дека ќе ги бранам! Дека ќе ги бранам! Слободата! Слободата! Суверенушта! Суверенушта! Самостојношта! Самостојношта! И територијалниот интегритет! И територијалниот интегритет! На Република Македонија. На Република Македонија. Дисциплинирано, совесно и одговорно. Дисциплинирано, совесно и одговорно. Ќе ги извршувам обврските и должностите. Ќе ги извршувам обврските и должностите. Како бранител на мојата татковина. Како бранител на мојата татковина. Република Македонија. Република Македонија. И ќе се борам. И ќе се борам. За нејзината слобода и чест. За нејзината слобода и чест. Војници, ви ја честитам свечено дадената обврска.